Денес во просториите на фудбалските клубови Ренова и Шкендија во Тетово беше извршено тестирање за ковид-19 врз стотина членови на двата клуба. Играчите и ангажираните лица во клубовите резултатите ќе ги добијат најдоцна до утре, а потоа и двете екипи ќе продолжат со редовни тренинзи. Денеска се тестираме сите во клубот што сме вработени, значи 41 човек. Сите, значи целиот тим на Ренова за фудбалери, управа, тренери, све што е поврзано со нашиот клуб. И резултатите ќе ги чекаме до утре, треба, мислам дека ќе треба да пројде 24 часа. Ова тестирање се прави во договор со Синдикатот на фудбалери на Македонија и приватната болница Аџибадем Систина. Значи, се надеваме дека ќе добиеме добри резултати, сите негативни, па да продолжиме нормално да си тренираме и да се спремаме за првенството. Тестирањето е организирано од Синдикатот на фудбалери на Македонија и болницата Аџибадем Систина, а ќе бидат опфатени сите прволигашки фудбалски клубови.